Градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков на денешната пресконференција ги презентираше реализираните два проекти во населените места Мородвис и Видовиште, кои се однесуваат на изградбата на паркови и плоштади. Со изградбата на паркови во село Мородвис, село Видовиште, ја задоволивме потребата од јавен простор. Навистина еден ваков јавен простор беше потребен за овие две населени места. Веќе имаме, значи, парк во Мородвис и парк во Видовиште, со тоа што веќе истите се хортикултурно уредени, и тоа исто така е поставена и урбана опрема, клупи за седење, така да во иднина граѓаните на овие две населени места ќе можат овие места да ги користат за релаксација и за одмор, да се дружат овде, да се сретнуваат, со тоа што во Мородвис во самиот парк ќе изграден мал дел кој ќе служи како плоштад. На овој плоштад ќе може, значи, да се случуваат и разни јавни настани, настани од културен карактер, од верски карактер, од политички карактер и слично, меѓутоа пред се, значи, примарната дејност на овие два јавни простора ќе биде, значи, за дружење и релаксација на граѓаните од овие две населени места. Финансиската конструкција на овие два парка е околу 3 милиона денари без ДДВ. Овие средства се набавени преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Меѓутоа, значи, овде не застануваме, преку агенцијата имаме и други проекти. Знаете дека ланска година исто така преку оваа агенција добивме средства за изградба на плоштад во село Зрновци, изградивме фекална канализација во село Видовиште, изградивме една улица во село Зрновци. Значи, во тек на изградба, на припрема, исто така сега една улица во село Мородвис, меѓутоа исто така, значи, изградба на фекална канализација во село Мородвис. Станков за наредната недела најави реализација на уште неколку проекти од комуналната инфраструктура во населените места Мородвис, Видовиште и Зрновци.